Сега луѓе, тука сме сите, собрани сме вечерва е хаос. Вечерва ќе биде Цици што си љута. Ајде одлюти се. Цици што си љута. Ајде одлюти се. Секс. Океј, кажи ми ти како ти дозна дека твојата цицка левата е по тешка од десната? Ама не са, имаме прашања секакви овде. Ова е емисија психијатрија. Кога лежав на кревет и кога се фати. Не, слободно кажете си, мислам, ова не треба да е смешно, туку треба да е забавно. Ајде, како ти ја измери твојата лева цицка дека е потешка од десната? Па кога спиеш, човече. И кога се тргнеш на оваа страна, потешко, овде полесно. Дали со каква вода ги капиш твоите цицки, со жешка или со ладна? Жешка солена. Жешка солена. Од каде ја произвед? Од каде излегува таа солена вода? Од Грчка ми ја носат сирените. Ти ојде со мозокот срцемо. Чим ти со сирените почна да се збораш? Сега озбилно прашање, со каква вода ги миеш цицината? Жешка. Ја ти препорачувам да ги миеш со ладна вода, за да ти останат кренати. А кога ги миеш со жешка вода, то цицката е како мускул, мислам дека цицката е мускул. Од циркулацијата. Да, и ги спушта надолу. А кога ги капиш секој ден 2 месеци, 3 да му водиш така евиденција да ги капиш со студена ладна вода, тебе цицината ќе ти останат кренати, машала како што како сега што ти се машала, машала. Ама и тогаш уште повеќе ќе бидат немирни. Фала за совет. Сега ти е левата цицка немирна, а тогаш ќе ти бидат и двете, ќе ти се мрдат вака како француски пудинг. Па не, јас го стегнав од оваа страна повише. Иначе ова ти е со нешто комплет? Не, ова се комбинира со хеланка, со сукна, со свилена сукна, со вака. Што сакаш? Ако сакаш и гола? И гола? Како бре гола скроз? Попичка? Не, со танги. А ти го имаш комбинирано ова гола со танги? Да. На кого бре? Имам на Инстаграм објавено. Видео имаш објавено на Инстаграм по танга? Па не се гледа, ама ова вака се гледа доле голиност. Па имам објавено на Инстаграм у стори. Респект. И тоа бесплатно. Вака сега, јас ќе те замолам нешто за моите мафијаши и коцкари, затоа што моите коцкари и мафијаши имаат фут фетиш. Дали знаеш што е фут фетиш? Така, миличка, така, фут фетиш. Ја како джентлемен, вака како ти што ја креваш, покренете ја ногата слободно. Не, ти правам ништо, јас без дозвола мислам. Јас сакам ова штикла твоја вака, да ја соблечам и ти да покажеш фут фетиш. Ама преубави ти се црвен капче мало. Види шуба имаш. Леле, чекај вака. Ајде вака надолу срце мац. Црвени. А дали можеш вака да ги крениш да ги видат? Не могу. Зошто? Не бре, срце, качи се на кревет слободно. Нечу! Ама мораш да очеш. Тука си во емисија, мора да очеш. Еве вака само види, вака ќе се качиш и да ги чекај да видиме. Опа, чекај наваму. Леле, колку убаво ноџе. Ама вака гледаш како ги ширам како сирена. Па да, многу ти се убави, како сирена. Уау, фрца. Срце. Срце мој, имате прекрасна нога, бела, мазна. Супер, да. Кој број носите? 37. 37, машала. Малецка нога. А ти ќе одиш на одмор? Бев, ама пак идам. Кај беш? Доста тебе вие назад. Кај бевте на кај беше? Кеца доста. Кецови! Ама убасиш вака минимаш. Машала си. Тогаш имаш плюс од мене, кец плюс. А кај бевте на одмор? Охрид. Кога? Има 2 недели. Ама тешко беше со Ами ич не ми изгледаш од црната? Не, никако. Не те прима сонце? Не сакам да ме сонце. Вака сега, имам едно прашање, ма ќе ми одговориш искрено.
Ми се јавија некои твои клиенти лично на Инстаграм што ти си ги масирала и ми имат кажано дека си имат со тебе поминато жешко. Па сите така зборат. Ама твои клиенти лично што Па. доаѓаат кај те. Па добро, јас сега да кажем ми ти кои се, јас сега ќе ги отворам на број. Така? Добро, ајде да ако ти не правиш секси масажи, жешки масажи, сакаме ти сега да се јавиш овде јавно пред сите нас на некој од твоите клиенти и да слушнеме да му кажеш дали се сеќаваш кога си поминавме жешка Нема шанси тоа да го зборам. Па тогаш Зашо луѓето се женети, мажи. па тогаш како не е вистина дека ти не си поминувала жешко со нив? Ама добро, се ја можам да кажам дека жените нивни доаѓаат кај мене, ми кажуваат ако се случи нешто, маш ми да збрка дома, ќе ја се јавам кај тебе, девојко, и ти ќе кажеш дека сум била кај тебе на масажа, ама не знам кај била. Па сега тоа можам да го докажам, не, така и они не може да докажат. Срце мое, твои лични клиенти зборуваат Па добро, дека нека зборат. ти правиш среќен крај. Па нека зборат што сакаат. Тоа не е вистина. Маш нешто. Дали е тоа вистина? Не е вистина. Не Добро. факам ја се. Како ти тоа можеш да ми го докажеш дека не е Не вистина? можеш да го докажеш, зашто таму приватно место не можеш да снимаш. Како Не да да снимаш? кај да снимаш, мо? Па како? Мори јави се на некој од клиентите и праша го Не дали ја можам. и ти сме имали, Не ама можам. никој нема да го познае, бројот нема ние да го покажуваме. Не, како може седи со жена му, може седи не може. Добро, дали Босам тој клиент како ќе ама го чекај ме срце мој, ако ти работиш само со масажа, што врска има тоа со жена му? Тој Па доаѓа не- кај тебе на масирање. Да, ама има луѓе што се мажени, женети, има некои што се слободни, па има девојки, значи ја не Добро, можам. што врска Не има можам. тој ако е оженет? Има, како сега ќе му звонам на него да му го прашам глупости. Значи тие кога доаѓаат кај тебе на масажа, не му кажуват на своите жени. И кој каже, кој не каже, некој барат приватност, ја не сакам да го кажам никој, зашто тоа е Значи тие ги Никој. изневеруваат своите жени со не, тебе. не изневерување, масажата. Како бре не е изневерување? Масажата не е Ма изневерување. како не е изневерување? Ја од жена ми да кријам дека одам да ме стиска друга жена. Немој, ма немој. Тоа не е изневерување за тебе, ја да одам и да скријам од мојата жена дека сум бил да ме стиска некоја друга жена. Не знам, ама ја не си ги издавам клиентите никогаш. Ама не, јас не ти реков да ги издаваш, срце мое. Ама тоа е изневерство. Па тоа за вас е, за мене не. И ти тоа го знаеш. Не. Како не? Тие ти кажуваат жена ми не сака. Ова мислам жена ми не знае дека сум тука на Да, стискање. да. Ти кажуваат така? Да. Па гледаш, На масаж. значи ги изневериле своите жени со тебе. Не бре, тоа е масажа, па ти. Не, луѓе, дали се согласувате вие со мене дека мажите кои што одат кај неа да се масираат ги изневеруваат своите жени со тоа што тие не му кажуваат на своите жени дека одат да се масират? Дабл во чат, така луѓе? Ако кажа така. А? Ако пишува така од љубомора. Не, срце, ти мене не ме разбираш, ти само моментот сваќаш дека јас тебе те напаѓам. Види ја што сакам да ти кажам. Јас, ако скријам од мојата жена дека јас одам Ама денес... тоа е негов проблем, не е мој. Јас Ама никад ја ти не кажувам ги дека тие ги изневеруваат своите жени со тебе. Ја не сум виновна. Како не си виновна? А што да правам ја? Па Му ти давам фискална или Ама покажи... не смееш да го гибаш друг маш ако жена му не знае. Мене не ме занима. Не може така, ќе бидиш верна. Што ако твојот маш отиде кај друга да се стиска по станови? Па не иде. Па ако иде, Па не иде. а како ќе ти биде тебе ако иде и ти дознаеш за тоа? Па не иде. Ама како ќе се осетиш ти ако ти дознаеш? Па не можам да се осетам лошо зашто не иде со никој, само мене ме сака. Ај, срце мое, колку е, дојди го снимаш обелешка. Мојата самодоверба никој не може да бутне. Ама што ми бегаш така од мене како вампир од крст? Не можам ја да имам љубомора зашто ја имам дечка што све ми дава мене. Дојди. И знае Дојди дека да те не- прегрнам срце. Дека моите масажи Добро, се дојди работа, срце да те прегрнам. дека работа што јас сум ја создала сама. Добро срце. Така? Дали може да те прегрнам за овој муавет што го кажа, премногу си во право. Јас ти стојам зад тебе, ако имаш некаков проблем, за тебе сум достапен Не. 24 сати супорт. Може така? Не, уживај.